Еќимо што главувал калфи се неми. Чита Александар Станојков. Еден еќим главувал се неми калфи, за да не му го зема маривето. Тој еќим многу знаел од глава да лекуат и кога ќе дојдел некој болен, сам ќе го лекувал. При се што имал калфа нем, па не го остал да гледа кога му отварал главата на болниот. Калвата што го имал, при се што бил нем, бил многу итар и што ќе му текни? Ќе дупни една дупка на тавано и се качил на таван да гледа од дупката која му ја отворал главата на некој болен и од која му ја отворил, видел на мозокот запнат еден црв и со глава и со газок, како некоја пијаица. Го ватил со една штипка еќимо црво и го потргнал малце, ѓоа ќе го откачи од мозоко, арно ама црво не се пуштал. Ако тргни силно, може да му се скини мрежата, туку седи и се дума како да прави. Повати го со штипките, чинел, остај го. Најпосле го ватил црво со штипките и сакал веќе силно да тргни и да го откачи, да и ако умри, човеко нека умри. На тоа згора му се смачило на немиот од таван и на маката одозгора проговори и му викнал на еќимо и му рекол: „Немој, мајсторе, не тргај, оти ќе му се скини мрежата, ами клај шипките во оган и со жешки штипки ако го ватиш ќе се пушти.“ Кога чул еќимо тие збори од немио, прво се зачудил како да прозборува и второ на маривето од калвата. „Слези долу, бре, калва, да те видам и те го изваиш црво.“ Слегол долу калвата и вжештил штипките, та го ватил црво и на часо се пуштил и куртулисал чоеко, не умрел, и со маана проговорил да не биди нем и од тој ден веќе ништо не скрил еќим од калвата, дури стана и тој еќим. Друга една приказна има, што прилега на оваа, арно, ама во оваа мајсторо му докажал на калвата оти не е вреден да излези мајстор, чунки не се научил се што треба. Арно, ама калвата му се инател и се праел поучен, чунки видел калвата како му и клал истурените црева на некој човек мајсторо и од тоа нешто се мислил оти е достоен да биди калвата мајстор. Излегувајќи за мајстор калвата, секаде го кудел мајстора си пред свето за незнаен. Слушајќи тоа нешто мајсторо, недраго му паднало и му праќа една книга као тефтер да ја пејт. На првниот лист имало пишано, заврти зад лист и така на сите лисја имало пишано. И вртејќи лисјето со палец калвата се отурил, чунки го лижел палецо. На часо еќимо го престретил со билки и го оживел. „Е, виде оти не си вреден да си сам на глава“, му рекол еќимо. И од тој саат па му се главил, дури го доучил занаато и после излезе мајстор.